Студеното време и олеснетите паричници околу празниците беа причина за помала фреквенција на граѓани на градскиот пазар во Штип. Очекувано, денес прометот бил забележително помал, а се трошел најмногу сезонскиот зеленчук. Марулка земат, салатичка, мислам, кромитче, паспанакче, па, мислам, јабучки и тоа нешто. Никогаш не може да бидеш задоволен. На нас се ни фале некош, или па на ние скапо, на нас ефтино. Тоа е пазар. А секогаш кога е празник, повише има, нормално. Сега е помалку. Штипјани кои денес пазареа ги купуваа вообичаените намирници и реагираа на навиката на трговците цените за празник да одат нагоре. Овоши, зеленчук, тоа. И кога доаѓаат нашите празници ги качат цените, али после не сме ние како другите, мислам, другите муслиманите, тие ги намалуваат, а кај нас ги качат. Домашно производство е слабо, домашно, еко чисто, се разбереме тука. Иначе, храна има за сите. Во бројки, ценовникот на најбараните производи изгледа приближно вака. Зелка 15 денари килограм, прас 25 денари врзоп, брокула 100 денари, домати од 80 до 100, краставици 90, компир од 20 до 25, јаболки 40, киви од 50 до 60 и мандарини од 40 до 60 денари за килограм.